На 10.000 граѓани во моментов менуваат лични документи поради истеченост, промена на презиме или живеалиште. Тие нема да можат да гласаат на председателските избори доколку до ноќеска на полноќ не се пријават во подрачните единици на ДИК за да бидат ставени во избирачкиот список. Апелираме до сите граѓани да ги искористат овие последни моменти кои што се во фаза на вадење на документи за да можат да си го остварат правото на глас. Повеќе од 60.000 граѓани извршија увид во избирачкиот список овој пат. Тоа е најголема бројка до сега во однос на предходните изборни циклуси. Интервенира во смисла да променат одреден податок, да се проверат дали се или не се во избирачкиот список. Избирачкиот список е во ред, нема фантоми на избирачкиот список, како што милуваме да кажеме. Фантоми може би нема, но на списокот сепак има многу лица кои живеат на непостоечки адреси. Истражувањето на Телма покажа дека напуштената староградска жолта куќа во центарот на Скопје и сега си има свои жители. На локацијата на улицата Максим Горки број 11, позната во 2013 година по десетиците гласачи од Пустец, регистрирани во овој објект, сега се гради стамбено-деловен комплекс. Но ако се провери избирачкиот список, на истата адреса може да се најдат имиња на 20 гласачи. За дел има дури и број на стан. Сите се регистрирани на избирачкото место, лоцирано во поранешна ФФМ 2854. Од ДИК тврда дека во ваквите случаи не се работи за фантомски гласачи, туку за неодговорни лица кои не си ги промениле податоците во личните документи. Комисијата денеска ја посети и вице-премиерот, кој повтори дека од овие избори ни зависи и днината во ЕУ. И најмалата грешка ќе биде помножена со 10, со 100 пати и ќе биде под лупа на земите членки кои што ќе проценат дали оваа држава има капацитет да влезе во семејството на членките на Европската унија. По првиот круг на овие избори нема цензуса доколку за ниту еден од кандидатите не гласаат над половина од избирачите запишани во избирачкиот список. Двајцата најдобро рангирани одат во втор круг, но тогаш треба да излезат на гласање најмалку 40% од гласачите. Доколку не се постигне потребниот цензус, председателот на собранието е должен веднаш да распише повторни избори со скратени рокови.